Кочани, Виница, Македонска Каменица и Лозово се можни општини каде Знам ќе има свои кандидати за градоначалници, велат партиски извори за ТВ Стар. Во моментов правиме опсежни анализи, ги мериме рейтинзите на сите кандидати за градоначалници, пошто и ќе одлучиме кои од нив ќе ги понудиме. Во меѓувреме траат преговори со коалициониот партнер ВМРО-ДПМНЕ за усогласување на ставовите кои општини би припаднале на Знам. Велат од партијата за ТВ Стар. Македонска Каменица, Кочани и Виница до овој момент се предмет на разговор, а шансите Знам да ги добие се големи. Реално, досегашните први луѓе на овие градови тешко е дека ќе бидат повторно кандидирани, а за нив Знам има добра понуда. Кочани политички е максимално неизвесна средина во овој момент, а во Македонска Каменица и Виница резултат нема. За очекување е дека ВМРО-ДПМНЕ ќе ги отстапи на својот коалиционен партнер. Во однос на советничките листи, состојбата е следната. Најдоцна до 10 јули сите кандидати за советници ќе бидат познати, бидејќи и за нивниот состав се прават темелни истражувања и анализи. Знам има високи амбиции и очекувања од локалните избори со оглед на партискиот рейтинг. Објаснуваат од Знам. Амбициите на Знам за прв пат ќе бидат проверени на овие локални избори и според партиските очекувања, тие битно ќе ги променат советничките структури во сите општини. Во меѓувреме се подготвува предизборна посета и средби со гласачите, кои според нашите соговорници е најдобриот начин за соработка.